Охрид повторно ќе живее во ритмот на музиката. Се отвараат фестивалските светла и започнува 33-тото издание на Охрид Фест. Охридските трубадури, манифестација која со години ги собира најголемите музички имиња и љубителите на добрата музика. На сцената ќе се испреплетат многу емоции, нови музички приказни и добро познати фестивалски звуци, а екипата на Hype Македонија е на терен со ексклузивни интервјуа и интересни моменти директно од фестивалот. Охрид е спремен, бината е подготвена, музиката може да започне. Тука со нас вечерва е Анета. Кажи ми како си вечерва и како се чувствуваш? Па, одлично, со оглед на тоа дека учествувам на еден од поголемите фестивали кај нас во Македонија, Охрид Фест. Често и задоволството е мое секако да се учествува на ваков фестивал. Прекрасно се осеќам и возбудена и уште сум под импресии, значи од самата моја песна што ја отпеав. Презадоволна сум од нашиот настап, така да се како што треба. Колку време се подготвувавте за овој настап и како дое до изборот на песната? Па многу малку се подготвувавме, јас секогаш многу малку се подготвувам. Ова беше единствената песна што ја слушав некое време, да кажам, можеби една недела, пред да влезам во студио да ја снимам, бидејќи секогаш влегувам, ги снимам и си одам. Ја слушам токму во студио песната, меѓутоа за ова снимање бев многу болна, а бевме присутни сите во студио, труба, армоника и други инструменти. Пробав да ја снимам и не можев, затоа што бев многу болна, како што кажав, така да имав прилика да ја слушам една недела песната, тоа беше цело спремање. Немашем некое вау. А што прво ви паѓа на ум кога ќе се спомне еве Охрид Фест? Лето, убава музика, дружба со колегите, која што имаме на секој фестивал, меѓутоа овој фестивал не потсеќа на баш на езеро, на бранови, на позитивна енергија и на убава песна. Кажавте дека сте задоволни од настапот, но колку за еден музичар е важно да искочи на едно вакво големо музичко надпреварување? Па вака да ви кажам, за мене лично многу и не ми значат наградите. Наградата е таа што како ќе ја прифати публиката песната. Тоа е најголемата награда нормално. Можеби некогаш некоја песна да добие прва награда, а повеќе никаде да не е слушната, така да наградата не е мерило. Ние сакаме повеќе да дојдеме да се дружиме и нормално да снимиме нова песна, која што ќе ја промовираме на фестивал, така да нема некоја голема важност наградата. Ако може вака да извини, значи секако би ми било драго ако добијам награда. Што е според вас вака најважно? Самата песна, сценскиот настап или реакцијата на публиката? Се е важно. Значи кога ќе излезе изведувачот на сцена, прво треба да изгледа, бидејќи прво се појавуваме без музика. Прво треба да изгледаме како што треба. Со самото тоа што ќе одбереме добро парче гардероба, со тоа му даваме почит на фестивалот, кажуваме колку го почитуваме. Нормално дека не би требало да се облечеме со нешто што било од дома што го имаме. Треба добро да се спремиме, треба добар сценски настап и сето тоа е зачинето со добар аплауз и со добра реакција од публиката. Тоа зависи од нас, ние како ќе ја представиме песната. Кога сме веќе кај изгледот, морам да ве пофалам дека ете вечерва изгледате навистина прекрасно. Па како дојавте до изборот на овој стајлинг? Имав замислено да облечам долг фустан и ова беше првото парче што го пробав и кога го пробав викам не ми даве ништо друго. Знам дека ќе биде тоа прво што ќе го пробам. Колку и да пробувам други, џабе ќе биде. Се ќе биде залудно. Ви имате песни кои што се слушаат и пуштаат со години, па дали мислите дека песните на новите изведувачи од денешно време исто ќе се слушаат во следните години?
Пак ја кажам, тоа зависи од самиот изведувач, колку си ја промовира песната. Значи, настапуваме по приватни веселби, свадби, крштевки, било како. И тоа зависи од нас, колку ние ја промовираме песната. Ако ја промовираме, првенствено би требало да се сними и спот за таа песна. Меѓутоа, и тоа не е мерило. Ако си ги нормално, ако си ги промовираме песните, ќе бидат слушани нормално. А дали ти никогаш си само критична ако ќе се видиш од после на екран? Секогаш. Многу не сакам да се гледам, меѓутоа кога ќе се видам, некогаш ако има нешто што треба да го искритикувам самата себе си, го критикувам. Како се чувствувате што и после толку години имате настапувано многу пати на Охрид Фест, но што ве тера повторно да се враќате на овој фестивал? Јас од почетокот учествував на овој фестивал и редовно, неколку години, и потоа малку направив пауза поголема и сега изразив желба затоа што одамна не сум била во Охрид и сакав и охридската публика да ме види уште еднаш. Па има тука доста иселеници што доаѓаат и тоа беше поттикот што дојдов. А имав и така една охридска песна што ми се допадна и што немам во мојот репертоар таков вид на песна. По кафејани цели ноќи, така е името на песната, со таа песна се представите. Дали во текот на животот и вие поминувавте цели ноќи по кафејани или пак тоа е само една музичка приказна? За среќа моја, по кафејани не сум пеела никогаш. Пеев на другарски вечери кои ги организираат лекарите, просветните работници, па планинарите, ловџиите, тогаш така беше. На веселби, исто домашни, на концерти, кафаната исто многу тешка работа, таму треба да ги знаеш сите песни и таму една друга врста на песни. Мислам дека моите песни не се толку за во кафана, али испеав за жените кои што имаат мажи што по кафаните, па белки малку ќе се најдат тука и да ги запрат некако. Што мислите, дали жените и општо луѓето го наоѓаат лекот после тешката љубов во кафејана или во добра песна? Има и такви. Јас сум од тие што и болката, и среќата ја искажам и преку песна и со песна слушајќи. Тоа ми е мојата утеха во животот, песната. Дали мислите дека денеска публиката се пронаоѓа повеќе во несреќни така и љубовни песни или во среќни љубовни песни? Па за чудо големо сватив дека повеќе ги сакаат несреќните песни, тажните песни, а јас сум особа која што сакав да донесам една позитивна енергија, да ги дигнам. Ми успева тоа и добро е, меѓутоа повеќе уживаат на песни кои што се елегични, кои што се така по-стржани, тажни. Имате огромно искуство позади вас. Што денеска ве тера да бирате која песна ќе испеете, а која не? Како ги бирате? Па песната мора да се најдам нешто во песната. Во оваа песна не се најдов, ама реков се најдов во моите пријателки што имаат такви сопрузи. Иначе мора да има нешто дел кој што сум го доживеела за да го пренесам искрено и да допри до публиката. Бидејќи публиката е навистина веќе многу едуцирана и точно чувствува дали е тоа од срце или е глума. Дали некогаш сте одбиле некоја песна за која подоцна си имате покајано? Не сум одбила, зашто сум се покајала, но има песни кои што би сакала јас да ги отпеам од мои колешки. Дали може да ни откриете која, например, би била ваша желба? Па, например, од Виолета Томовска "Камен да беше срцево", ми се допаѓа од Перо Христов кој сега пее "Заборави ме", од Благица Павловска "Мораш душо да ме разбереш". Така, од сите пејачи имам по некоја песна која што ме допира. За крај би сакала да ве прашам што е вашиот совет на младите кои сакаат да се занимаваат со музика? Јас денеска се замислив многу и ми рекоа, не сме ти виделе така замислена, што си таква. Јас сега почнувам да ги жалам младите, затоа што излезе таа вештачка интелигенција и така напаѓа. Дури ми вика една млада колешка, вика ми бараат од вештачката интелигенција да испеам песна. Ја им викам, таа не е песна, тоа е вештачка. Луѓето некои уште не се запознати со тоа нешто, али тоа е застрашувачко за оваа професија. Иначе, мој совет е да бираат добри песни.
Дагица, пред се те прашам како си вечерва и морам да те пофалам дека изгледаш прекрасно како и секогаш. Благодарам многу и ви благодарам што и тука ве сретнувам. Ве сретнав кај Антонија Гиговска сега овде во Охрид. Баш ми е драго што сте тука. Испеав една песна. Текстот е на Орце Зафировски, музиката е на Благица Павловска, аранжманот на Љупчо Павловски. Значи, ова не е породбинска врска, него со Љупчо соработувам доста долго време, он студија има во Долно Лисиче, Анастасија се вика. Значи, се надевам дека ќе им се допадне на некои пријатели што веќе им ја пушти песната, дадоа некој позитивно мислење. Некои песни некогаш на прва се прифатени, а некои песни треба малце да се слуша. Има убав аранжман и што ми е драго и му благодарам на Љупчо што се потруди. Заеднички го работевме овој проект. Малце закаснив со снимање и тоа беше вчера. Значи ја снимав песната во последен момент, што значи дека сушност од песната сум задоволна, ја сакам. И се надевам ќе има уште така добри песни. Песната гласи Златен медалјон, па дали денешната љубов е ретка како златото? Символиката на медалјонот е кога некој го сакаш, а носиш медалјон или ти е поклонет тој медалјон, и во тој медалјон се ставаат слики, една моја, а една негова. Сега ова одамна веќе не се можеби практикува како момент, меѓутоа има многу убаво значење. Златото секојаш се разбира символ на нешто што трае и ќе трае долго. Песната е таква како што е, текстот е напишан емотивно сум ја доживеала како текст. И тоа не мора секојаш да значи дека јас сум поврзана со нешто, со таков медалјон, меѓутоа битно е дека таа песна носи нешто свое, некои своји емоции, своји чувства и така. Јас и не сакам многу да зборувам, сепак публиката е таа која одлучува што ќе му се допадне. А јас имам многу песни. Така да поголем дел од тие песни се веќе како хитови, не како хитови, него хитови. Значи што сега и понатамо си реков некогаш спомнувам дека многу песни имам и не би требало да снимам уште, меѓутоа од друга страна зашто да не тоа се ќе остане во иднина некој да го слуша. И има многу песни што не се разбудени како хитови, а ги имам. Значи тие лежат на своето место и туку одеднаш ќе се сетам дека таа некоја песна е добра и скоро ми се случи љубов. Значи ја пеев и едноставно и се радував на песната дека ја обновив, ја освежив на некој начин, затоа што не се слушала можеби доволно. Фантастична. Да, ви имавте нели соработка со Антонија Гиговска, па дали можеби во иднина повторно може да ве видиме во некој нов жар на музика, да видиме нешто ново и свежо од вас? Може, зашто да не, јас сум расположена. Значи може да очекуваме некој изненадување. Да, јас не се чувствувам стара и немоќина. Мојот дух ме наџивеа. Значи, духот мој што го носам во себе си и не можам да се поништам како така, затоа што јас имам сега нов почеток. Почеток нов, со нови креации, нови сили, нови песни и така натаму. Јас сакам да снимам нешто онака што е позабавно, по-секси и така. Затоа што чувствам дека можам тоа да го направам.
Ви имате многу песни низ вашата кариера и тие се хитови се слушаат и ден денес, па дали мислите дека песните на денешните изведувачи исто ќе се слушаат и во следните 20-30 години? За новите пејачи, па верувам, да, на некој начин верувам. Види, ако сега не му е моментот, значи на некој пејач, без обзир колку има он искуство за себе, не успеал да се крене како звезда, нека очекува дека ќе дојде тоа време. Така земјата се врти полека. На секој му доаѓа неговото време. Ништо не е страшно. Затоа реков дека некои пејачи со својата звезда се појавуваат затоа што имаат веќе звезда. Што имам јас. Јас ја носам звездата и енергијата. А нема да зборувам за убавина, затоа што не сум ја таа што ќе зборувам за убавината. Убавината е кога ќе се спои изгледот со духот и шармот што го носиме. Ева, јас мислам дека тоа е баш сплотено духот, шармот и изгледот. Ева, сакам да ве прашам, можеме доста често ве видиме во црвената боја, па што за вас символизира црвената боја? Дали има некоја посебна приказна, дали ви е омилена боја? Да, јас сакам црвената боја. Вака кога сум официјално негде сакам црвена. Црвената грее едноставно и мене ми дава енергија и во таа црвена боја има љубов. Има премногу љубов. И затоа сакам да ја носам црвената, можеби не секогаш, ама кога чувствувам дека е потребно, тогаш. Нели, сите оние реквизити што ги користат жените, долни веш или така нешто, го купуваат во црвена боја. И потоа може да знаеш дека предизвикува емоција, предизвикува љубовни чувства. Вие сте и во висока подпетица, па дали ви е тешко еве да стоите толку време? Не ми е. Значи се зависи од моделот на сандалата или чевлата. Некои сандали, некои чевли се едноставно лесни за носење. Некои не се. Овие само што ги купив. Само што ги купив, нови се и ми се допаѓаат и убаво се чувствам. Вагица, ти благодарам и ти посакувам пријатна вечер. Ви благодарам и јас. Останете така вечно насмеани и шармантни. Пред малку реков, оние што се со звезда ќе имаат напредок. Едноставно не можат сите да бидат исто, ама има еден момент што некои луѓе или некои уметници можат да го научат тоа како да бидат интересни. Во движењата, во разговорот, во дружењата, во пеењето, во и така натаму, нели? Многу битни некои фактори, ова е само мое мислење, нели? Има некој реков што е роден звезда. Значи само што ќе го погледаш, насмевката, очите и шармот. И начинот на говор и гледам во тебе дека ќе има напредок. Значи, те чека добро време. И благодарам Благица на прекрасните зборови. Здраво, Бобан, драго ни е што ве имаме вечерва за прв пат во Хајп Македонија. Кажете ми како си поминувате на Охридскиот фестивал и што за вас значи да настапувате на 33-тото издание на Охрид Фест? Преди се, благодарам на ваква помпезна најава. Јас прв пат овака со вас давам некој интервју и многу ми чест задоволство. Ова е веќе нели 33-то издание. Јас имам настапувано со мојот поранешен бенд зборот што ми се викаше Амадеус. И сите ме знаат како Боби Амадеус, никој не ме знае како Бобан Зафировски, затоа што ме остана прекрај од бендот. Значи тоа беше најверојатно не знам тачно која година. И еве сега после некој известен период како солиста си настапувам. Така да песнава се вика Охрид нека полуди, зборам о позитивна конотација, некој песната е љубовен карактер, нели јас се обричам на некоја на девојка, па така нешто со труби да и придеме, па да ја поканеме, па да како на некој начин под пенџера, ова се нешто со труби.
и како треба сите ќе ги разбудиме, нели, што живеат околу незе и во тоа кондација деме како треба и Охрид да полови. Тоа ми беше целта на песната. Тоа е песната на авторскиот тим. Господин Пепси, Горан Милошевски, во студио што го работев, и господин Пепси, сите го знаат како господин Пепси, он е автор на песнава и на текстот. Ете, голема благодарност, мене ми е многу драго што зедов учество на 33-то издание на Охрид Фест. Не знам што друго да ви кажам. А вие имавте и кореографија, па што за вас е поважно, сценскиот настап, песната, реакцијата од публиката или сето тоа заедно? Вака, јас секогаш се трудам кога ќе имам некој настап онака сценски да биде интересен и за себе. Прво јас сакам да бидам среќен, задоволен и секогаш правам некоја кореографија. На прошлиот настапот на Тума фестивал исто со шеговина песна, исто со со некоја кореографија. Ова година исто настапував на Тума фестивал, така да на Тамбурашки фестивал, значи некако ми се тие фестивали некој еден по друг се надојде, ама не ми е драго што земам такво учество и се разбира и понатаму ќе земам учество, али и преди се многу ми е драго што давам првишно интервју за Hype TV, да знаете. Значи се надевам дека секогаш ќе видиме во можност кога да даваме некој интервју, секогаш ќе видам ви достапен за Hype телевизија. Колку долго се подготвувавте за овој фестивал? Дали ви требаше повеќе време или така на побрзо? Па песната е можда така 2 месеца кога ми ја дадоа, дали ми се допаѓа, ми се допаѓа и сега работим во студио, снимев тоа супер. И јас ангажирав една танцова група од Комалово. Дали можете оваа песна направите кореографија? Да, секако. И девојки ве беа интересно сега. Ќе кажам, можда некој гледа, можда не, али ќе се види на македонска телевизија. Беа облечени како во морнарки, знаеш, така нешто морнарско, нешто интересантно. Јас секојаш сакам нешто да направам, некоја новина, некој интересно што ќе биде така за поштосно, да не кажам, ајде, народски поштосно. Морам да кажам дека и ние уживавме во кореографијата и беше навистина прекрасна. Охрид нека полуди, дали навистина имате намера да го полудите вечера Охрид и да ја однесете победата од овој фестивал? Јас секојаш каде ако земам некаде учество, земам учество само како учесник. А дали ќе има некој најголем победник, тоа нека одлучи жирито или кој е стручен за такво нешто. Јас сакам да се појавам, ете така. Ирина, пред се те посакам добро вечер, кажи ми како си вечерва? Добро вечер и на вашата екипа. Супер сум вечерва, впрочем секогаш ми е супер кога се наѓам во нашиот убав Охрид, а особено што еве имавме можност да уживаме во уште прекрасна фестивалска вечер на Охрид Фест и Охридски трубадури 2026. Морам да ве пофалам дека вечерва изгледате прекрасно, па колку време ви треба да се спремите пред еден ваков настап? Благодарам за комплиментите. Кога се работи за настап од овој вид, навистина цел ден е потребно подготовки, на кој што му претходи секако и бирање креација, а на самиот ден пред фестивалот секако следува мејкап, а подготовките со фестивалскиот одбор околу сценариото исто така се вршат 2-3 дена пред самиот фестивал, што значи дека треба посветеност, треба да се вложи енергија, но сето тоа добива посебна убавина и сјај дури тогаш кога ќе светнат рефлекторите и кога ќе започне убавата фестивалска музичка приказна. Четврта година поред вие сте водител на Охрид Фест, па што за вас лично представува овој голем музички настан? Пред се, за мене представува навистина голема чест и големо задоволство да бидам овие 4 години водител на фестивалот од моментот кога станав дел од Охрид Фест, Охридски трубадури, затоа што целата моја кариера некако фолк музиката е мој заштитен знак и сум ги водила речиси сите фолк фестивали во земјава, ми недостигаше единствено Охрид Фест, Охридски трубадури и затоа кога ме повика бев неизмерно радосна, затоа што сметам дека дури сега сум комплетна кога се во прашање нашите фестивали, а посебноста на Охрид Фест е токму таа отворена сцена на Долни Сарај, присуството на сите познати пејачки имиња, убавите композиции и публиката која што секогаш со задоволство го следи фестивалот, токму тука во убавиот Охрид. А дали имате трема пред ваквите настани или со текот на годините тремата целосно има исчезнато?
Не, трема одамна немам, 35 години сум на нашата сцена. Дури ете се случуваат и моменти како вечерва, кога малку се спрепнав на фустанот, но дури ни тоа не е причина за трема и би сакала тоа да им го порачам и на сите помлади колешки, на сите водителки кои што се пред камера или на фестивалски сцени, дека се е дел од таа приказна и дека секогаш треба да бидат спонтани и смирени без разлика што се случува околу нив. Кој е најголемиот предизвик на еден ваков настан во живо? Па најголемиот предизвик е концентрацијата, да се внимава од почеток до крај и особено знаат да бидат тензични оние моменти кога се очекуваат наградите, затоа што и ние чекаме од жирито и од публиката резултати, па треба во кратко време сето тоа да се запише на брзина на ливче. Нормално, бидејќи оди директен телевизиски пренос, немаме време тоа да го испишеме како што треба на компјутер и да го отпечатиме, туку се пишува рачно и обично за мене тој момент е најодговорен, затоа што треба да се внимава да не се каже погрешна информација и ако тоа помине во најдобар ред, може да се каже дека целиот фестивалски одбор одлично си ја завршил својата работа. А кога повеќе вие лично уживате, кога сте на бина или кога сте позади рефлекторите? Дефинитивно кога сум на бина, впрочем од мојата 18-та година сум пред камерите и некако оваа работа ми стане и начин на живот, така што секогаш уживам кога ќе се качам на сцената и особено кога спроти мене имам публика, чии што реакции можам да ги следам и чии што аплаузи со задоволство ги слушам и јас и сите изведувачи. А дали имате некоја мала тајна за ваква смиреност пред волку голем број на луѓе? Па нема тајна, мислам дека искуството си го прави своето и долгите години на работа и пак ќе кажам, пак ги охрабрувам сите млади да не се плашат и од грешки, затоа што никој не е совршен и да знаат дека со секое следно појавување, со секој следен ангажман, веќе имаат поголемо искуство. И равенката е многу едноставна. Колку повеќе некој работи, толку подобар ќе биде во тоа што го работи и тоа важи буквално за сите професии. Ирина, ти благодарам и ти посакувам пријатна вечер. Ми беше задоволство, благодарам на вниманието и на отстапениот медиумски простор и многу поздрав до вашата екипа и лично на тебе многу успехи понатака во твојата медиумска кариера. Со нас ја имаме и Ангела Влинтовска. Ангела, како си поминуваш вечерва на овој 33-ти фестивал на Охридфест? Добро вечер и на вас, ве благодарам. Искрено преубаво, значи одлична манифестација, одличен фестивал на најубавото место во Македонија, во најубавиот град. И ми е чест што вечерва сум тука. Што значи за еден млад музичар да настапува на ваков фестивал со вековна традиција и со музички легенди? За мене ова има доста големо значење, затоа што сум меѓу доста легендарни имиња на нашата музичка естрада и ми е чест што и јас сум дел од оваа вечер и што настапувам со нив тука. Имаше и сценски настап, да кажам, со виолина, па за тебе што е побитно, сценскиот настап, песната, како ќе реагира публиката или сите заедно? Се комплетно. За еден музичар, за еден пејач, мислам дека да се биде комплетен е најдоброто нешто, затоа јас сакав да се представам тоа што сум јас. Затоа што веќе 16 години се бавам со музиката, 16 години свирам виолина, сакав да се представам во тоа светло во кое што сум јас, вистински. Дали имаше трема да запееш пред толку публика и толку познати имиња? Воопшто. Јас ја сакам сцената, ја сакам публиката, ја сакам камерата и јас уживам додека сум на сцена. Никогаш сум немала трема. Мислам дека трема не треба да постои доколку сакаш да се бавиш со оваа професија, туку едноставно да уживаш во тоа, во истото. И јас, додека сум на сцена, се осеќам како да сум си дома. Ти си млада артистка, млад изведувач. Дали мислиш дека денес на младите им е полесно да стигнат до успех покрај социјалните мрежи, медиуми или пак да потешко на некој начин? Па мислам дека социјалните мрежи се клучните за на некој начин промоција. Младите се почесто се промовираат на социјалните мрежи. Така да мислам дека и не е толку тешко да се
да се испромовира еден млад, но добар артист. Мислам дека народот ќе препознае што е добро, а што е лошо. Кажи ни нешто повеќе за песната, што каква приказна се крие под Охридско небо. Песната е љубовна, музика, текст и аранжман се на Љупчо Соколовски. На некој начин, ме представува мене, прекрасна балада за најубавиот град. Мислам дека многу луѓе ќе се пронајдат во оваа песна. Дали очекуваш да ја понесеш победата со оваа песна? Се надеваме. Јас искрено би сакала, па сега ќе видиме од стручното жири и од публиката дали на нив ќе им се допадне. А верувам дека ќе им се допадне. Тука со нас е Мики Даниловски и Јасмина. Вие имавте таа чест да го отворите овој голем Охридски фестивал, па кажете ми како се чувствувате поради тоа? Прво да се заблагодарам на сите што се тука присутни и на медиумите што ќе не пренесуваат. Голема е честа да го отвориме Охридски трубадури, еден од пореномираните фестивали во Македонија. И вистина е чест и задоволство да бидеме учесници на ова, а камоли и да го отворим. Што значи за еден музичар да настапи на вако голем фестивал? Па гледајќи ги луѓето кои настапуваат на овој фестивал, гледајќи ги звездите, гледајќи ги музичарите, вистина е големо чест и големо задоволство. А дали ваквите фестивали се уште ја задржуваат некоја посебна магија во нив? Од овие фестивали испаднаа многу големи хитови, многу добри рефрени, магијата се гледа, се чувствува и во воздухот. И овие фестивали треба стварно да продолжат и стварно да бидат едни од подобро, фактички подобро рекламирани и подобро покриени со телевизии, сега знаете како е интернет и страниците и Хајп Македонија е тука да ве поддржи. Кажете ми колку возбуд имавте пред самиот настап? Јасмина ќе каже за ова. Јас прв пат настапувам на овој фестивал. Возбудата беше навистина голема, но желбата за да испадне се како што треба го направи тоа да изгледа возбудливо и интересно на самата сцена. Вие настапивте со песната Деспино, кажете ми како дојде до избор баш на оваа песна? Оваа песна, ние сме со група Бели Мугри. Ова е песна на бубњарот, на Боро Јовановски е песната, музика и текст, а за аранжман се погрижи Љупчо Соколовски, директоров. И стварно песната со одмак кога почнавме да ја правиме, строго беше наменета за овој фестивал, за Охрид, за Деспина и за ова све што се деси денеска. А дали има некоја посебна приказна позади песната? Да го прашаме авторот за тоа. Ние сме само интерпретатори. Добро, колку време се подготвувавте за овој настап? Сега имавме малку подготовки и кореографија и работевме малку и меѓусебно и многу внимававме и на облеката. Ме разбирате, Десмира беше сјаеше. Да, се подготвувавме. Дали очекувате победа? Сега да бидеме малку скромни. Победа не, ама некоја награда сигурно. Секогаш постои некоја надеж, па зошто да не? Кажете ми кој ви е најголема поддршка еве вака пред еден настап? Настап поддршка? Па, најчесто фамилиите ни се тука се во публиката, секој пат се со нас. Музичариве заедно се поддржуваме за да изгледа вака како што е. Со какви импресии сакате публиката да се оди после вашиот настап? Па вака сега. Гледајќи ги песните овде вака, гледајќи го настапот на сите музичари, мислам дека ќе бидат возбудени и ќе ги запамтат овие песни што ќе настапат овде вака. И по широката јавност и публиката. А дали сте самокритични кога ќе се видите подоцна на снимка? Па да, секој мислам дека е самокритичен, но сепак јас сум задоволна и со делот, и со пејачот што изведе песната, и со останатата група, а исто јас како прв пат што излегувам на сцена, мислам дека многу добро го изведа сето тоа. И за крај, дали повеќе уживате во самата подготовка за еден настап или кога ќе искочите на бина? Па мислам дека самото излегување на сцена е многу повозбудливо од сите подготовки што се случуваат претходно. Тоа е најглавното нешто што треба да го исполниме, што сме го замислили. Излегувањето на сцена е точка на све што сме работеле пред ова. Целата таа работа, тоа е шлагот на тортата, како